Ѓорѓи Вареловски, или уште познат како Кавадаречкиот Дедо Мраз, веќе 23 години за време на празниците го претставува еден од најпопуларните ликови за децата. Досега од свои сопствени средства за овие 23 години има поделено околу 20.000 новогодишни пакетчиња. Освен што дели новогодишни поклони, тој поканува и деца од цела Македонија, ги шета во фирмите во Кавадарци, им дава ручек, ги забавува и на крајот од денот ги носи дома да го видат неговиот двор, кој што го нарекува Дизниленд. Вели дека желбата да помогне на некого и да го израдува, ја наследил од своите родители, кои исто така биле многу хумани. Помага на сите, дава парични средства, се кога ќе ги вратат тогаш. Значи, никогаш не се загледуваше. Кој да дојдеше во нашата фамилија без разлика на вера и нација, никогаш не беше вратен. Обавезно на секој им беше дадено дали тегленце пинџур, слатко, алиштенца. Сите беа добродојдени. Денес Вареловски го посети 12-годишниот Матеј од Прилеп, на кого му се потребни 4000 евра за втора операција на ногата, за да може нормално да оди. Му подари пакетче и парични средства. Без разлика на средствата, еве, од Дедо Мраз средства и што побрзо да почнеш да одиш и да трчиш и да дојдеш кај вистинскиот Дедо Мраз во Кавадарци. Од семејството на малиот Матеј упатија благодарност за ова изненадување од Дедо Мраз и се заблагодарија и на сите останати донатори кои што помогнале. И голема благодарност до сегашните донатори. Значи, почна да се збират парите, паричните средства за Матеј. Вареловски вели дека секој од нас може да развесели некого и тоа може да го направи дури и со мали нешта. Упатува порака сите колку што можеме да им помогнеме на тие кои немаат. Со 100 денари човек може да биде среќен и весел. Бидејќи и 100 денари, ако ги подели со еден, наместо да изеде две чоколада или било што друго, значи ќе го подели тоа, па по едно ќе има и за едниот и за другиот. И сепак, кога човек има друштво околу себе и кога има пријатели, значи и пријателството е најголемото богатство. Инаку ова е жиро сметката за донации за малиот Матеј, во сопственост на неговата мајка Тања Алексовска, а може да ги контактирате и на телефонскиот број 076 665 146.